Минатата година, на 11 декември, кога се одржа годишниот концерт на ансамбл Тримери, по повод Денот на градот, светите 15 Тивериополски свештено маченици, обекевме дека наредната година ќе организираме еден концерт, а средствата прибрани од тој концерт ќе бидат донирани за изградбата на Соборниот храм Успение на Пресвета Богородица во Струмица. Членовите на ансамбл Тримери со задоволство ја прифатија оваа активност, затоа што тие се свесни дека многу пати и нам ни се донират било средства, материјални или финансиски, и тоа ни е секогаш добро дојдено. А Соборниот храм е нешто прекрасно што се случува во Струмица, еден прекрасен храм во кој што ќе се собираат луѓе не само од Струмица, најблиските општини што се во Струмичко, ами и од цела Македонија, па се надеваме како туристичка дестинација Струмица ќе прерасне и како место каде што ќе го посетуваат многу верници, независно од која вероисповест се. Затоа што сметам дека тоа ќе биде прекрасен храм, а штом се донираат пари од луѓето, ќе биде пон со љубов, разбирање, верба, толеранција, и секој од нас ќе најде утеха во него. И би сакала еве сите овие средства што ќе ги прибрами да бидат што поголеми, но како велат, колку е толку е, од срце да е. Ние средствата што ќе ги прибереме од овој концерт, а и утре вечер имаме уште еден концерт со други групи, затоа што членовите на ансамбл Тримери се многу, ги распоредивме во двете вечери за двата концерта, ќе имаме и пак гости, музички групи кои несебично се одзва и тие на поканата да учествуваат на овие два концерти и да дадат свој допринос во прибирањето на паричните средства. Им благодарам на сите, и на членовите на ансамбл Тримери, и на групите, музичарите кои беа присутни оваа вечер, и секако и наредната вечер ќе ги има. И на сите да им посакам добро здравје, успех, и еден ден да ги видиме, да го видиме храмот на вистина завршен. Програмата вечерва е едно, и утре ќе се представите со друга? Со друга. Ќе се представат со други кореографии, други пејачи, други групи. Значи, имаме доста членови за да можеме да организираме два концерти, а видовте, денес салата беше полна. Мене ме радува тоа, секој ден што ќе се собере плюс е добре дојден, а граѓаните на вистина се несебични, сакат да присуствуваат и да донираат своји средства. Па и макар преку купувањето на картите за овој концерт.